RGB или Red Green Blue, ебент открива Паланка, формиран 2014 година. Истата година го објавува својот прв сингл, насловен како Убаво е, а дефинитивно на момците од RGB им беше доста убаво на првото радио Джес Рок издание во организација на Канал 77, кое што се случуваше во Штип. Александар РГБ, овде веднаш до мене за да ги сподели своите импресии за Rock Jazz Happeningот кој што оваа вечер го имаме во мултимедијалниот центар на Канал 77. Еве најпрво ќе ви посакам добро дојде. Навистина ќе ни биде задоволство да проследиме што открива Паланка има денес на Штипион и да им прикажат. Точно така. Прво да ви се заблагодариме за убавиот ивент им на град Штип. Стварно прекрасно место организацијски и се. Благодарни на организацијата што не поканивте, а тек допрва ќе следи настапот, кај што ќе се уверите сите и ќе го представиме нашиот дебитен албум, значи РГВ со Маморни утра, кој што е официален албум издаден во продажба во Македонија. И се, значи поздрав за штипската публика и за поддршката што ви ја дават и на вашиот медиум и радио и телевизија и се. Штипјани се знае дека се почитувачи на рок музиката. Како е во Крива Паланка? Знам дека и таму се почитува она што е квалитетно. Може би од помала група, но сепак знам луѓе кои што навистина го почитуваат рокот. Па така е, така. У принципи ние од провинцијата градиме и сите нешта и у целата држава. Сега, нели, има некоја децентрализација, па секој сега дека се најде дали во Скопје или Охрид ке живе, ама од малите места никнуват подобрите нешта, значи да земи историски, музички, да не набројуваме, мислам, дали за по бендови што се од подминатото или сегашноста, така е. Значи секој бенд има член од провинцијата, кај што допринесол најмногу, а не дека сме од кај што и Крива Паланка и Штип, браво за и публика и за се, значи си има свој живот, си има своја публика. Идеме напред, најбитно. Мартин, во кратки црти само ќе ни каже за албумот кој што Штипјани премиерно ќе имаат можност да го слушнат во живо, изведен од ваша страна. Овака тоа е прв албум на РГБ, кој што е издаден минатата година и кој што веќе официално е пуштен у продажба. И може да запофалиме дека сме задоволни со тоа како котира. Одреден дел од песните веќе и се пуштени по радиостаниците, котираат на топ листите. Благодарност и до Канал 77 за медиумската промоција. Се надеваме дека ќе имаме добра свирка. Пофалби за целиот овој ивент, така да се надевам дека Штипјани ќе уживаат ова вечер. Овој настан беше под покровителство од Министерството за култура на Република Македонија.